Ние ставивме законска одредба во која што сѐ што е прибрано врз основа на материјалите останува валидно и тоа ќе може да се користи. Значи, постапките ќе продолжат, нема да бидат прекинати, нема да почнуваат од почеток. Другата концепција која што беше сугерирана од странски експерти беше дека е добро специјалното јавно обвинителство да се концентрира на висока корупција од носители на јавни функции, за да не го разводните со други дела. И од тој аспект, значи, ако се сторителите носители на јавни функции, тогаш се врзува во надлежност на специјалното јавно обвинителство. Ако се други, останува во организиран криминал. Значи, тоа е сугестија добронамерна која што ја добивме, да практично му дадете можност на специјалното јавно обвинителство да се фокусира на сегашната и секоја идна власт, бидејќи практично тие ќе бидат оние кои што ќе бидат на мета на специјалното јавно обвинителство и секако продолжување на она што значи почнати постапки во рамките на овие прислушкувани материјали.